Уште ќе учествуваат на предстојната математичка олимпијада во Токио, која што е најголемата, најтешката, најпрестижната ваква манифестација од оваа област. Тоа се Алексеј Тасич, Никола Цветановски и Бранко Јангеловски. А со нив заедно, дамата на крајот ќе ја представиме, представникот на ТИРС, Теодора Бошкова. Добро утро за сите. Добро утро. Ке почнеме, ке отвориме со дамата, малку да ја разбиеме тремата ова утро. Се надам дека воопшто не постои. Теодора, поддршка на младите. Поддршката на младите ја сфаќаат и ја применуваат само обштествено одговорните стопански субјекти во една држава. Така. Многу се радувам за овие млади дечки овде и за тоа што одат на едно најпрестижно надпреварување во светот. Оваа олимпијада ќе биде најголема до сега. Се смета дека ќе има околу 600 учесници од 110 земји. Па така, одлучивме да размислиме и ние малку повеќе како можеме да креираме можности за младите дома и за поддршка на млади и талентирани дечки. ТИРС, или Технолошко-индустријско-развојните зони, дирекцијата ги менеджира сите тие зони и работи на креирање на нови работни места, на привлекување на инвестиции, но клучна улога или во главна улога кај нас играат младите. Сметаме дека младите се вистински амбасадори на нашата земја и мораме да најдеме начин како да ги поддржиме за да ги исполнуваат своите соништа и да не представуваат во најдобро светло. Па така дојдовме и до оваа иницијатива за поддршка на млади и талентирани деца во земјава, каде што се надеваме дека не само државата ќе биде алармирана, туку ќе се вклучи целиот бизнес сектор, целокупната индустрија, за да сфатат колку се важни тие да, и да никне една иницијатива од граѓаните за граѓаните. А во што се состои поддршката на стопанските субјекти за еве овие три млади деца и другите што се како нив, кои што треба да патуваат далеку, кои што треба да потрошат многу средства, кои што треба да се подготвуваат пред да отидат таму, нели, за да не престават во најдобро можно светло? ТИРС во овој момент покрива дел од трошоците, например, летот, авионскиот лет, но може да се најдат начини и на други надпревари и за други можности како може да се подржат. Во овој момент, например, ние ја започнавме иницијативата со поддршка за испраќање на младите дечки во Јапонија. Но може да се изнајдат на различни начини за поддршка во овој момент. Сепак... Добро, и тоа колку голема помош за младите, огромна сатисфакција ќе биде не само учеството на оваа олимпијада, туку и запознавањето со една култура која што е далечна, која што е ориентална, која што е се смета за една од колевките на човештвото, која што се смета за една од најчистите, природните култури кои што се појавиле воопшто во историјата на човекот. Сега малку напорно ви се сите овие податоци нафрлени вака, ќе одиме еден по еден со Алексеј Тасич прво. Што за тебе представува прво математиката и каква е оваа шанса да се втора година си средно училиште, да, во Јаја Кемал? Што за тебе представува математиката и што проценуваш, што мислиш, каква е оваа шанса за себе промоција, за напредок и за промоција на државата од која што дојдеш? Па за мене, сега, да се опишем математиката е нешто што не мислам дека е возможно или барем ја немам доволно зборови за тоа. Но, не знам, за мене математиката представува се во денешниот свет што представува интуиција, што представува формалност, што представува логичко размислување. И секако тоа е... математиката е, ствари, науката и, односно, основата на сите други работи во светот денес. Таа дава некаква градба за се друго што би сакале за сите други науки, сега, нели, физиката, химијата и биологијата и се друго, и секако тие се посебни со своји специјалности, но математиката дава некаква формална основа и секако математиката сама за себе има многу место да се развива и имам уште многу работи што не се... Млади сте, 15-16 години, колку сте, имате време во животот, уште многу да ни пружите, да ни покажете што знаете, што умеете. Што ќе представува настапот на оваа олимпијада математичка во Токио за тебе лично? Да. И за целата екипа, не? Да, да. Па сека година ја учествуваме на светската математичка олимпијада. Прошлата година беше во Норвешка. И, нели, тоа е... како
традиционално ние сега година како што учествуваме се трудиме нели секое дете во Македонија се труди нели да влезе во тимот за светската олимпијада со цел нели да се направи нешто добро. А Никола, секоја година се учествува, меѓутоа секоја година носи нешто ново. Секоја година носи нешто посебно. Секоја година е, предпоставувам од математичка гледна точка, се потешка и потешка, повеќе бара знаење, можности, умење. Се снаоѓате ли таму во таа средина на тие математичари собрани од целиот свет, најдобрите? Па да, како што може да видиме од резултатите од Балканската, која што се одржа оваа година, исто и од светската лани, многу подобро. Последниве години, поготово последниве три години, многу подобро откако почнаа спремањата од страна на Сојузот на математичари, многу подобро рангираме меѓу светските репрезентации. Така да според тоа мислам дека се снаоѓаме. А ново оваа година, еве, ќе отидеме во Јапонија. Ќе видиме како е таму еден друг свет. Так. И така. Колку е далечна Бранко Именјак? Добро утро, уште еднаш. Добро утро. Посебно добро утро, да. Колку е далечна таа култура од нашата? Каква е твојата представа за тоа што се случува таму? Па, да, најпрви мене огромно задоволство ми е што најпрви се одржува во Јапонија оваа година Олимпијадата и тоа што добивам можност да ја представувам Македонија таму и дефинитивно нели нивната култура сега од тоа што имам слушано нели за Јапонија, дефинитивно сметам дека е нели што се вели живеат во еднината и како на некој начин ние ја посетуваме еднината сега во која ќе отидеме таму нели и така нели нивната култура дефинитивно се разликува од нашата и оваа во Европа. Не само од нашата и оваа во Европа, туку од се останато. Ке видите таму дисциплина, ке видите што значи почит, ке видите што значи контрола на личноста, контрола на луѓето, меѓутоа контрола нели во насока на развојот на човештвото и во насока на подобрување на животот. Инаку се многу слободни Јапонците да креираат и затоа го создаваат сето она што подоцна, многу подоцна ние го користиме. Теодора, дали стопанскиот субјект, односно стопанските субјекти во Македонија застануваат тука? Имате ли некакви визии, идеи со кои што би ја унапределе поддршката на ваквите квалитетни млади луѓе? Нашата визија е после оваа иницијатива да произлеземе со конкретно решение и концепт за како навистина да се вклучи целиот бизнис сектор и во целосно ова да се расшири на едно национално ниво. Така да набрзо очекувате една нова иницијатива со еден, да речеме, можеби еден фонд за стипендирање. Овие наши иницијативи и желби произлегува и од што читаме многу истражувања во последно време. Едно од нив велеше дали младите би останале во земјата доколку на пример добијат целосна стипендија. Голем процент велат да. Дали младите би целеле кон големи надпревари овакви доколку имаат поддршка од самата држава? Да. Дали тие се гледаат овде доколку им се обезбеди работно место во тие компании кои што вложуваат во нив? Исто одговорот е да. Така да во наредниот период очекуваме нови вести во оваа област и голема концентрација на тоа како да вложиме во млади талентирани деца. Ајде младите да ги слушнеме. Дали еден напреден математичар кој што е дел од една олимпијада, кој што има забележителни резултати дома, очекуваме да има повторно забележителни резултати на меѓународно ниво, би останал во својата татковина доколку му се пружат соодветни услови за живот, за себе развој и нели можност она што тој го има да го пренесе на општеството. Јас мислам дека за сите млади од наша држава многу би значело доколку има некакво чувство на стабилност и на наше, бидејќи сите мислам дека би сакале прво да се потрудат да го промовираат нашето општество, да не промовираат нас пред да отидат и да промовираат и да се трудат за други. И мислам дека доколку успееме или и со мала иницијатива тоа може да започне да се задржуваат младите во државата, тоа би било за голем напредок во едината. Посебно бидејќи нели имаше и предавање од
еден добитник на Нобелова награда во Сојузот за химичари и технолози на Македонија и тој исто потенцираше дека бројот на млади во државата е опаднат многу, за разлика од Израел, каде што потекнува, таму е многу постабилен бројот на млади во државата што уште живеат и што носат нов наталитет и така натаму. Како што Јапонија е друга димензија во светот, така Израел е друга димензија во светот. Тоа е тема за некоја друго елаборирање, за некоја друга емисија, меѓутоа и тоа е едно од државите која што треба да ни биде пример како се живе и како треба да биде организирано едно општество, зборувам за внатрешното општествено уредување, нели не за политичките случувања. Што е она што на младите, бидејќи си дел од младите, нели од онаа генерација која што доаѓа, на која што треба да и остане ова општество, оваа држава, што им недостасува тука? Спомена Алексеј дека им недостасува сигурност. Каква сигурност? Финансиска, и финансиска и општествена сигурност. Како што растеме, гледаме што точно се случува во држава, па гледаме дека не е баш најстабилна ситуацијата. Кога би се постигнала постабилна ситуација, сигурно повеќе би имале верба во системот и би останале тука. Бидејќи сите ние повеќе би сакале да придонесеме за нашата земја, каде што сме родени, него за некоја странска земја. Исто така, лошо е што нашите факултети не се баш најдобро рангирани на светските листи. Што, пример, ако завршиме некаде во странство, после можеме да дојдеме до подобра работна позиција, за разлика од тука. И тоа е отприлика што ни фали. Тоа е отприлика, тоа е основата што ни фали, образовниот систем. Како го ценат, вие учите во приватно училиште, како го ценат младите образовниот систем во Македонија, од вашата генерација, малку по возрастите, малку по младите, со оние со кои што комуницирате? Задоволни ли се од она што образовниот систем, не од вашето училиште, туку генерално во Македонија им го нуди на младите? Па, како ученик во приватно училиште, тоа што можам да кажам за моето училиште е дека јас на вистина доста го ценам образовниот процес кај нас и тоа што училиштето има доста добра програма е сега. Јас не сум доволно информиран за тоа какво е во државните училишта, но од тоа што слушам, нели, и од другари, и од пријатели, вртучеди и така натаму, има многу голема разлика од приватно и државно училиште, и исто така образованието е доста различно, има многу различни промени, различен е начинот на предавање и така натаму, но дефинитивно можам да кажам дека нашето образование има основа, не дека е толку лошо или дека му фалат сега, да кажам, многу доста работи. Но се работи за, го излековме она што го баравме, се работи за уредувањето и за начинот на интерпретација на споредување на образованието. Книгите се, се извинувам, истиот пред 20-30 години. Нашите кадри се барани во Европа и во светот. Многу е лесно да се препише некој материјал од некој образовен систем и да се пренесе тука, да се адаптира, да се научи. Значи, се работи само за начинот на тоа како ќе се интерпретира образованието. Дали ТИР се размислува за комуникација и со образовниот систем, со образовните институции, да се унапреди се тоа за кое што зборувавме и да се има заемна, заедничка соработка? Огромен дел, може би во најголем дел од компаниите кои што се во ТИРС веќе и го практицираат тој модел на дуално образование, каде што се работи на пракса и на комбинација на пракса и на теорија. Така да, во зависност од индустријата, но конкретно она што е, што го засега ТИРС, е тој тоа подложена на дуален модел на образование, кој што една од нив е програмата Skills Expert на германската комора, со која што се дозволува за време на еве тие се сега во средно, за време на наставата исто така да посетуваат и практична настава каде што ќе можат да ги применат своите вештини, да се унапредуваат на тоа, да ги испробаат некои тие интересни машини, бидејќи збориме сега за некои индустрии кои што се баш во машинирија и во електроника.
И секако размислувам и за понатаму како би можела да, да го подкрепиме овој процес. Не само државата, пак ја нагласам, овде се важни исто така и компаниите и целата индустрија.